Има сериозно придвижување во преговорите, рече денеска лидерот на опозицијата Зоран Заев пред средбата со европските социјалисти. Тој изрази надеж дека во текот на овие два-три дена ќе биде постигнат конечен договор. Дополнително посочи дека постои сериозна загриженост од прекршувањето на роковите во договорот за пржино од страна на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ. Значи, има сериозно придвижување на разговорите, работните групи ги прават состаноците, помошта секако е добредојдена и сѐ уште е водечка од страна на двете амбасади, тоа е амбасадата на Европската унија и амбасадата на Соединетите Американски Држави. Секако помагаат и другите амбасади. Овде е господинот Питер Вајховите, кој што помага. Јас очекувам дека денеска, утре, дај Боже, овие денови конечно да заокружиме, постигнат договор, согласно она кое што го очекува јавноста. Знаете дека начелна согласност веќе има за изборното законодавство, за анкетната комисија, која што е секако врзено ткиво со законот за влада, од кој што зависи имплементирање на датумот 20 октомври, согласно договорот јуни-јули и пржинскиот договор. Очекувам овие денови да се постигне договор. Тоа секако зависи од сите страни партиципиенти на преговарачката маса. All parties should act in good faith. Сите партии треба да делуваат со чесна и добра волја за да се спроведе договорот и да преземат мерки со апсолутна итност, каква што бара и самата ситуација. Неуспехот да го постигнат тоа ќе влијае негативно врз евроинтеграцијата. Владата, особено премиерот, сносат посебна одговорност за политичката криза. Тие треба веднаш да дејствуваат. By the European Commission. It is not too late. Сѐ уште не е предоцна за да се влијае врз извештајот за напредокот од Европската унија, но сега остануваат само часови, а не денови, за да се постигне конечен договор. Тоа време е сега. To be achieved. That time is now.